Решение за распуштање на Советот на општина Тетово беше донесено на вчерашната владина седница, со образложение дека Советот не ја донел завршната сметка до 31 март годинава. Досегашниот претседател на Советот на општина Тетово, Бесар Дурмиши, смета дека што поскоро треба да се донесе одлука и датум за нови избори за Советот на општина Тетово. Најдобро за општината е да побрзо да се одржуваат локалните избори, пошто во многу работи општината не може да функционира како што треба без советот. Многу одлуки треба да ги донесува советот. Нормално дека треба да биде еден функционален совет, еден совет како што треба. Владата на Република Северна Македонија донесе решение за распуштање на Советот на општина Тетово согласно членот 75 од Законот за локална самоуправа, според кој општинските совети ќе бидат распуштени доколку не ја донесат завршната сметка и буџетот до 31 март, како што е предвидено со законската одредба. Согласно законот, Владата на Република Северна Македонија ќе го извести Собранието на Република Северна Македонија, по што ќе следува спроведување на постапката за организирање вонредни избори за Совет на општина Тетово. Според неофицијални информации, можно е изборите за нов Совет на општина Тетово да бидат на 20 август, кога ќе има гласање во други општини за градоначалници. Во досегашното мнозинство во Советот на општина Тетово пак, покрај движењето БИСА, ВМРО-ДПМНЕ, СДСМ, Алијанса за Албанците, ДУИ, беа и двајца советници од иницијативата Подобро за Тетово.